Епидемијата со коронавирусот предизвика сериозни нарушувања на секојдневниот живот на возрастните, но и на младите. Не сите успешно се справуваме со промените кои што ни се случуваат. Но што да правиме ние, но и младите луѓе со чувствата кои што не обседнуваат? Тема во денешниот подкаст «Како да го задржиме менталното здравје кај младите луѓе», тема на која што ќе разговараме со Јасмина Дичков од Основното училиште Партенија Зографски од Скопје и Иво Куновски, психолог од Клиниката за психијатрија. Иво, кажете ми, како се справија младите луѓе, изминативе 7 месеци од кога започна пандемијата со коронавирусот? Клиниката за психијатрија отвори телефони на кои што тие може да се јавуваат и што кажуваат информациите од таму? Да, така, баш 2020 изгледа ќе паметиме како многу необична година со голем број на промени. Секако вакви промени влијаат на начинот на кој што размислуваме, влијаат на начинот на кој што се однесуваме и на тоа како се чувствуваме вака во секојдневното живење. Особена ранлива категорија се тука младите, затоа што се наоѓаат во еден бурен развоен период. Имаат потреба од припаѓање поголема, сега ги градат основите за тоа кои се, што сакаат, што не сакаат, ги градат своите ставови, ја зацрствуваат можеби својата улога вака во заедницата и особено вакви промени може да придонесат негативно за и за нивното ментално здравје. Во вакви периоди може да се јави зголемена загриженост, може да се јави вознемиреност, кај некој збунетост, намалена концентрација, поготово кај младите, па тоа да резултира со некоја раздразливост, со намалена толеранција, па да има поголема веројатност да се вклучуваат во конфликти, од друга страна кај некој да чувствуваат зголемен телесен замор, да имаат нарушен апетит, нарушен сон можеби, што може да се одрази со прекумерно спиење или недоволно спиење или кошмарни сонови и така на така. А каква е улогата токму во оваа фаза на училишните психолози кои што се врати активно на своите работни места со почетокот на учебната година? Веќе еден месец имаме настава во училиште, за некој онлайн, за некој со физичко присуство во училиштето и како ја насочивте вашата дејност токму во ваквите услови во рамки на училиштето? Така, значи, и на почетокот на пандемијата, но и сега, училишните психолози се достапни за родителите и за учениците, значи, нашите контакти се оставени преку советот на родители, така што секој кој што има некаква потреба, без разлика дали е родител или дете, може да не контактира. Меѓутоа, сепак, нашата примарна работа во училиштето е работата со учениците и она со физичко присуство. Во овие протоколи кои што ги доставија и планот за настава за оваа учебна година од Министерството за образование и наука, некако психолозите и општо стручните соработници не беа вметнати во таа рамка, така што се јави една полемика и дилема кај нас стручните соработници, психолозите, за тоа што можеме да правиме, што смееме или што не смееме. Се роди една иницијатива од страна на психолозите да се изработат протоколи по кои што ние би можеле да работиме онака како што треба. Дел од колешките беа на работна средба со Министерската за образование и наука, која што ни даде отворени раце да ги сработиме протоколите онака како што сметаме дека ние би требало да ја работиме работата во овие услови, со тоа што нели поднатаму ќе бидат проследени до Министерството и да треба да добиеме зелен картон од таму. Значи, оваа иницијатива ја поддржа повеќе од 100 психолози и повеќе од 15, мислам, дека здруженија, кои што работевме сите заедно активно на протоколите, веќе се доставени до Министерството и во моментот чекаме одговор да видиме каков ќе биде понатаму, нели, како би се одвивала нашата работа. Меѓутоа, во средиштето на протоколите, всушност, свеста за менталното здравје, бидејќи менталното здравје во моментот е многу важно во овие услови, како на учениците, така на родителите, така на наставниците. Значи, оно што протоколите би го покриле, всушност се нашата работа со ученици, со родители, со наставници, преку најразлични предавања, работилници, брошури кои што би им помогнале, нели, во овие услови на
пандемија, каде што основното чувство е стравот, да се обидеме бар малку да им помогнеме. Иво, а што е оно што може да го сметаме за црвено светло во ситуација кога ќе ги забележиме сите овие појави кои што ги споменавте? Пред воопшто да се алармира, добро е да обрнуваме можеби повеќе внимание за тоа како ни делуваат работите, што е тоа што се променува кај нас, за да можеме и навремено некогаш да реагираме или да наоѓаме пристапи кои со кои што можеби ќе разрешиме веќе некои од проблемите пред тие да станат така комплексни и за самите нас и за можеби за луѓето околу нас. Првично ако зборуваме за поддршката, имаме веќе неколку нивоа низ кои обично поминуваме вака кога се соочуваме со некој проблем. Тука се најчесто пријателите за повеќето, каде што гледаат голем извор на поддршка, можеби еве делат можеби слични ставови, слични размислувања, повеќе ги разбираат нивните гледишта, ги познаваат нивните силни страни, учат да се шегуваат за негативните, слабите страни, вака лични. А од друга страна, кај некој пак ја гледаат оваа голема поддршка кај членови на семејствата, и тука не зборувам само за родителите, туку тука се и браќата и сестрите и бабите и дедовците, братучедите, партнерите во кои што гледаат еве некој степен на безрезервна поддршка, безрезервна љубов. Секако тука постои стручната помош и поддршка, која е достапна во форма на советување, на психотерапија, на фармаколошки интервенции или комбинација од овие услуги за тие на кои е потребно. И предноста тука на стручната помош и стручната поддршка е што пристапите се базираат на професионално искуство и на знаења, така да... Во мерките за превенција спаѓа и физичката дистанца, што за младите луѓе значи социјална дистанца. Гледаме дека младите ги практикуваат мерките, меѓутоа сепак се собираат, нели, комуницираат и така натака, што е во еден случај добро, нели, продолжуваат да ги остваруваат своите контакти. Меѓутоа, еве, за оние кои што се уште чувствуваат некој страф и кои што се уште се држат, да речам, до и социјална дистанца, најчесто советот е, нели, да не ги прекинуваат своите контакти, дури и преку социјалните мрежи, да комуницираат со оние кои што им се близки, да остваруваат контакти со некој кој што може би подолго време не го слушнале, да бидат активни, значи во домашни услови може да се биде активен, да се вежба, да се работи на некој хоби кој што може би не прави среќни и не прави задоволни. Сето тоа може да придонесе да се чувствуваме добро. Во исто време и да помогнеме на некој на кој што гледаме дека му е потребна помош. Може би ние подобро се снаѓаме во ситуацијата за разлика од некој кој што ни е близок, но меѓутоа давањето помош исто така ќе придонесе и ние да се чувствуваме добро. Мислам дека поголем проблем може би е кај помладите дечиња, помалите, кои што не посетуваат градинка во моментот, кои што слушаат настава онлайн, кои што немаат толку социјални контакти, затоа што до некаде социјалните мрежи и контактот преку социјалните мрежи ја покрива на социјална дистанца кај повозрасните. Меѓутоа, кај малите е тоа особено забележително, затоа што првите контакти социјални ги прават токму во градинка и во училиште. А сега кога не одат во градинка и во училиште, попладне родителите колку имаат време да ги изнесат, да дојдат во контакт со некоја детенце, мислам дека може би повеќе ќе се одрази кај помалите дечиња. Ги споменавте социјалните мрежи, ако на нив гледаме со опасност, во очигледно дека во екот на пандемијата играат значена улога токму во однос на одржување тие социјални контакти. Како гледате вие на нивната примена во секојдневниот живот? Па веќе социјалните мрежи се еден важен додаток на начинот на кој што комуницираме и еве како ги вреднуваме вака социјалните контакти, социјалните релации. Така да јас би истакнал тука од особена важност веќе со социјалните мрежи и со интернетот е да веќе да развиваме некои вештини, некои техники за како да одредуваме кои информации се од проверени извори, а кои се само нечие мислење, и да земеме во предвид дека некојаш начинот на кој што луѓето се представуваат на социјалните мрежи е можеби поразлично на тоа како би изгледале кога би ги сретнале во живо.
И сега тука се начува темата за сајбербулинг, која што веројатно има експанзија токму во овој период. Како се заштитат децата токму од сајбербулинг во екот на пандемијата? Е актуелно, посебно нели во овој период кога е пандемијата и кога во уште во поголема мера се користат социјалните мрежи. Тоа веројатно ќе се работи исто така преку работилници и преку предавања повторно со учениците. Јас поверав да бидам и вклучена во платформата во која што, на која што ќе работат наставниците со цел да можам да закажувам и јас часови работилници кои што ќе бидат задолжителни и ќе поминуваат одредени теми кои што можеби и децата во моментот ќе ги бираат, затоа што ние од оваа страна мислиме дека им се потребни едни теми за работа, а од таа страна можеби ќе добиеме нешто сосема поинакво. Меѓутоа, ете, може да се забележи дали детето постира некои да речам некои постови кои што се навредливи за некоја група на луѓе. Дали пак тоа има некоја промена во однесувањето, па тука можеме да видиме можеби дали тоа дете е жртва на сајбербулингот. Значи можеме и едното и другото да го видиме. Контролата е можна, меѓутоа децата верувате се многу поспретни од нас во сето тоа и навистина треба да сме спремни да можеме да го видиме тоа на некој начин. Ако ги знаеме симптомите кои што може да предизвикаат промена на однесувањето на младите деца, ако знаеме каква поддршка може да добијат од своите пријатели, од своето семејство, каде да се најдат комфорт зоната младите луѓе, да се чувствуваат сигурно во периодов на пандемија? Така, за жал, не постои рецепт кој би одговарал за сите. Имаме сите некои посебни искуства, карактеристики или потреби кои направат различни едни од други, но има некои работи кои младите можеби би можеле да ги следат за да се си разрешат некои проблеми со кои се соочуваат. Например, нешто што сами може да го прават и нешто што никогаш не е доцна да почнате, да ги откриваат своите позитивни карактеристики кои им помагаат во тешки периоди, да согледуваат различни начини може за пристапување на проблемите, различни можности да ги испробуваат тие можности, некогаш да се стават во перспективата на другите, да видат некое друго гледиште на работите со кои што се соочуваат. И кога се работи за младите особено, тука го спомнавме и влијанието на семејството, јас би додал дека младите, особено децата, имаат потреба од одговори за тоа што се случува на сите нас. Така да тука обично први кои можат тоа да им го возможат се родителите, со тоа што би можеле да им дадат разјаснувања за ситуацијата на користејќи речник кој би им бил разбирлив на нив, да ги уверат дека се безбедни со нив, може би да го моделираат некогаш однесувањето кое би сакале да го видат кај своите деца. Тоа зависи како реагираме ние на вестите што ги слушаме и на ситуацијата, некогаш се одразува и на децата дома. Нешто што би одвоел вака за младите посебно е, може би било од помош ако се одредуваат некои јасни, конкретни цели кои може да ги исполнуваат во текот на овој период. И може да се обратат кај психолозите, зашто психологот не служи само да се прати неумниот ученик кај негова канцеларија, туку е првото скалило на кое што може би треба да се обратат. Така. И учениците и родителите слободно можат да се контактираат психолозите во своите училишта. Ние сме првото, баш како што кажавте, скалило со кој што откаде што можат да побараат помош и поддршка. А доколку видиме дека на детето му е потребна некоја друга стручна помош, тогаш тука сме за да ги насочиме родителите каде да се обрата со цел за да помогнеме на учениците. Затоа што прво единствено ние сме во училиштата за учениците. За она што сакаме да го постигнеме, ќе бидеме истрајни до крај, затоа што сметаме дека сме еден важен дел од севкупниот училишен систем,
особено во едни вакви услови кога навистина сме им потребни и на учениците, и на наставниците, и на родителите. Ви благодарам многу за разговорот, вашите совети и насоки кои што ги дадовте. Верувам дека ќе бидат применети и се радам дека целата ситуација ќе заврши со што помалку реперкусии врз физичкото, но и врз менталното здравје на нашите сограѓани. Почитувани, вие гледавте Республика.